Повторно сме назад во студиото, каде што продолжуваме понатаму, секако да го слушнеме вашето размислување, вашиот став на темите кои што ги поставивме уште на самиот почеток. Денеска ќе можете да зборувате повторно на две теми. Првата тема е скандалозни содржини во книга издадена од Агенцијата за млади и спорт, и втората тема ВМРО-ДПМН се враќа во собранието, опозицијата ќе бара гласање за недоверба на владата. Предлагам да го погледнеме прилогот на колешката Христина Биловска, кој што впрочем се емитуваше вчера во вечерните вести, така што се однесува до првата тема, односно конкретно за скандалозните содржини, за скандалозната поезија која што е објавена во книга издадена од Агенцијата за млади и спорт. Веднаш потоа се враќаме назад во студиото. Двете недолични песни кои беа отпечатени во збирката на Агенцијата за млади и спорт биле протнати со тук идентитет. Авторот Даниел Пилјаковски, кој е подпишан за бесмислените стихови на партиски вработена и моите соседи, за телевизија 24 обвини дека неговото име било злоупотребено од поранешен професор по математика. Извесен Александар Блажевски, одресен искористувајќи го пријателството, му рекол дека ќе аплицира со неговото име за песни, бидејќи самиот бил постар и не ги исполнувал условите за старосна граница на конкурсот. Јас немам никаква поврзаност ни со поезија, ни се разбирам како одеа тие работи, ни дека имаше такво нешто надпреварување. Само овај човеков што ми е познаник ми рече јас сум над дозволената година и не можам да ги пријавам песничките. Дали може да го искористам твоето име? Јас му реков добро, во ред. Ама јас не имав до никакво знаење дека песните се такви вулгарни, дека се толку лоши. Песната која изобилува со недоличен и понижувачки речник е насловена како партиски вработена. Ви пренесуваме дел од стиховите со помалку срамна содржина. Велат дека се преткала со пратениците во парламентот. Со толку платени пратеници, кај нас имаме платеници. Скандалозните и бесмислени песни во збирката на Агенцијата за млади и спорт биле објавени по грешка. Директорот Дарко Каевски, кој е подпишан како уредник на збирката, вели дека чувствува морална и професионална одговорност и ки истражува кој е одговорен. По бурните реакции во јавноста, Каевски оставка не најави. Прстот го впери кон тричлената комисија која требало да биде филтер и да направи селекција. Во решението за формирање на стручна комисија во точка 3, во вториот дел, цитирам, комисијата ќе изврши селекција на пристигнатите творби за збирката млади поети и ќе изготви писмен извештај до директорот на Агенција за млади спорт. Јас како директор на Агенција за млади спорт стојам како уредник и затоа наведов и дека чувствувам морална одговорност, но не ја прегледувам содржината никаде во текстот за целиот проект, како субскрипт на целиот проект, не пишува дека јас треба да ја прегледам содржината, ја подпишам содржината. Јовица Ивановски, Николина Андова-Шопова и Тихомир Јанчовски се јавуваат како членови во комисијата. На Фейсбук профилот Шопова се огради од дискриминаторските и шовинистички ставови во двете спорни песни. Вели задача на комисијата била да додели награди за трите најдобри песни. Уште еднаш нагласувам дека ние како жири комисија не бевме консултирани околу изборот на песните што ќе бидат отпечатени. Одлуката за неселективно објавување на содржини нема врска со жири комисијата, чиито обврски беа ограничени на избор на три песни. Од владата не најавија разрешување на Каевски. Му дадоа задача да го расветли случајот до крај и да ги најде одговорните. Каевски, кој е подпишан како уредник на збирката од 44 песни, вели не добил на доместок за тоа. Од опозицијската ВМРО-ДПМН реагира дека едно извинување не може да ја поправи грешката. Дарко Каевски да ја надомести финансиски предизвиканата штета на граѓаните и веднаш да си даде оставка и да се повлече од местото директор на Агенцијата за млади и спорт, бидејќи јонака нема реализирано ниту еден единствен капитален проект, туку го урива кредибилитетот на институцијата. Тиражот од 5000 примероци ќе биде повлечен, а не се знае колку од книгите стигнале до читателите. Агенцијата за млади и спорт го спроведува проектот 4 години. Годинава збирката со песни чинела 150.000 денари. Така, тоа беше прилогот на колешката Христина Биловска, кој што всушност се емитуваше во вчерашните вечерни вести, што се однесува до првата тема, односно скандалозни содржини во книга издадена од Агенцијата за млади и спорт. Кој е вашето размислување, кој е вашиот став по однос на
оваа тема. И втората тема е поврзана со враќањето на опозицијата во собранието. Односно, ВМРО-ДПМНЕ се враќа во собранието, опозицијата ќе бара гласање за недоверба на владата. Извршниот и централниот комитет ВМРО-ДПМНЕ синоќа донесе одлука пратениците од партијата да учествуваат во работата на собранието на Македонија. Првиот чекор на пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ посочи Мицковски ќе биде покренување на прашање за гласање недоверба на владата. Посочи дека во финална фаза се преговорите за реформските закони, постигната е согласност за поголемиот дел од нив, при што се прифатени голем дел на нивните забелешки и укажување за подобрување на законите. По целосното финализирање кое Мицковски очекува да биде готово во следните денови, ВМРО-ДПМНЕ ќе инсистира за тоа да добие и писмени гаранции. На власта и забележа дека во периодот додека ВМРО-ДПМНЕ не беше во собранието донела клучни закони без било каква консултација со опозицијата, како што е законот за администрацијата, со кој според Мицковски се отвара можност за партиски реваншизам и бркања од работа. Наведе дека надвор од реформските закони, ВМРО-ДПМНЕ нема да дозволи ништо да помине за кое ќе оцени дека не е од корист на граѓаните. Ова што се однесува до втората тема. Одиме со гледачи. Добар ден. Добар ден. Повелете. Со втората. Повелете. Потполно спагам со господинот Мицковски тоа што го пита и се е во рета. Им пожелувам со сите да си влезат во парламент. Господја, многу лошо ве слушаме. Да, прекинува линијата, така што ќе ве замолам повторно да се обидете, да не побарате повторно да се обидете да севете, за да можеме секако да го слушаме вашето размислување. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Добар ден за најдобрата телевизија во Македонија и пошироко. Благодарам. Повелете. Чичко Трајче од Прилеп. Драго ми е. Повелете. Конкретно на темите. Ајде. Не сум запознат со содржината на книгава. Добро. И не можам нешто поконкретно така да речем, но ако веќе сите се изјаснуваат дека се има направено превид од страна на комисијата, тоа не смел да го направи и директорот кој што со својот подпис ја парафира книгата и таа оди во издание поната. И како сега директоров не вели дека чувствувал одговорност, а не си поднесува оставка. Негов морален чин е да си поднесе оставка и туто е финито. Добро. Во однос на втората тема. Добро, повелете. Да кажем дека ВМРО се враќа, што беше сосема нормално и очекувано од страна на опозицијата, но не да кажам тенденциозно, туку ќе кажам дека најмалициозно од новиот нивни шеф, како што тие умеат да го викаат, представниците на ДПНЕ, да кажува дека веднаш треба да се поднесе интерпелација за работата на владата. Како не се срами тој човек? Или ќе ги срово ќе ги прати чекорите на неговиот поранешен представ? Ама доктор на наука, луѓе, немојте, треба да мисли малку како постапува. Или и тоа е како грујо, не? Добре. Со 2.00 се запиша овде, со 6.00 заврши факултет, па премиер беше 12 години. По се изгледа, ова е доктор, ама не знам кај има, сега веќе знам од 2006-2007 навамо, каде завршуваат и високо образование, и магистрираат, и докторираат, и така натаму, и така натаму. Еден од нив сигурно и тој. И неговата вмешаност, слушам некои ја оправдуваат,
како таа госпоѓата Лилешова кажува, јас не знам, не ја познавам. Па ниту сакам да ја знам, да ја познавам. Добро, да ги ставиме останатите гледачи, да. Ете, доколку сакате нешто да додадете на темите, повелете. Па мене, сега ги остававте, Мартина, и другите да кажам. Еден збор само да кажам, зашто го оправдува? Не сакам да го оправдувам. Добро. Научена постојано против Азија да зборува, а сега не го оправдува. Добро. Да, ако тоа беше се, ви благодарам за вашето јавување. Уште еднаш еве отворен апел, ќе дадам до сите гледачи да не зборуваме за останатите гледачи, секој си го кажува своето размислување. Бидејќи знаете како се губи време секако во коментирање на тоа што другите искоментирале, а да се насочиме кон темите, а и нашата цел да го слушнеме вашето размислување на оние теми кои што ги отвараме секојдневно. Така што ете, имаме доста редовни гледачи кои што се јавуваат во ова емисија и секако претпоставувам дека и го знаеме отприлика нивниот став, но секако не би било во ред сега да зборуваме за нивните коментари и нивното мислење. Секој има право на свое мислење. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добро, гледачот се исклучи, може повторно да се јави, да го слушнеме гледачот на другата линија. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до вашата емисија. Благодарам. За втора тема би сакала, за ВМРО, дека се враќа во собранието. Па, како и ВМРО, така и ова нова влада, мислам дека е истите се злосторници за на народот. И истото што го правеле ВМРО, го прави и сада само. Добро. Би сакала да имате некоја тема за стечајци. Ја 22 години сум била под завод. Со дете, со хендикеп, детето ми почина и од на нервна база без на работа еден месец. И сега за еден месец јас не можам да добијам на доместок за стажејци. Истото го направи и ВМРО, кој беа подадов документи, ми каже дека фирмата не е државна и немам право. Сега овие на други начин ме условува за еден месец, ја немам право на доместок на парична помош за стечајци. Добро. Не знам дали у држава некоја ќе дојде некоја влада што ќе работи за народот. Истото само у друга диверзија. Се понувува историјата. А смо биле радосни, ќе дојде животот. Што ВМРО ако се врати? Треба да замисли за тие злосрта што ги направила пред 10 години. За тие цели 10 години. Сеја треба оваја влада да мисли што направила за ова време. Кои стачајци се обезбедени. Стајала закон намерно еден ден ако си бил на работа да не можеш да ти даде на домет. Тоа е намерно направено за да не може да има помалку за да исплати. И никој не може све сменето у завод стајани стечај раководни лица од службеници качени горе, од СДСМК избркани од ВМРО качени. Истото, што го праеше едната влада, го прае и другата влада. Треба двете влади да се извина кај народот и да го напушта, да напушта владењево. Историјата се повторува. Нема што да се кажуе едната влада, другата влада се гледа, ништо не е подобрено. Една година нема живот. Една штија, стои СДСМ, не стае на смрт, сега повторно не копа. За еден месец ја 22 години под завод сум била со дете со посебни потреби и еден месец сум работела, детето ми почина за да останем жива. Сум влегла на работа и сега мене не ми следува зашто еден месец сум била у фирма. И напуштив, не можам да работам, неспособна, 60 година имам. И сега тоа ништо, истото ми го направија и ВМРО, ВМРО ми кажа дека ја не сум била во фирма од државна собственост. Добро. И не ми дадоа. Сега овја вика, вие сте во фирма со државна собственост, ама не ви следува што се работеле еден месец. Па ја не знам кај да се трали правдата. Како народот, каде е животот тука? Што сум го трпела во времето на ВМРО, го трпим истото и у ова владење.
И треба се стае край една, да се знае што се работи у државава, а не поднукло кој како ќе стигне изјави добро е добро. Како добро кој не е ништо добро? Истото е. Истото, 12.000 децата ми земало плата, ломаро, истото ко зема и сега. Нема никакво подобрување. Добро. Извинете, вака што не има проблем. Ама многу сум револтирана и не знам каде се обратив и до министерството, тие ништо не ми одговорија. Чекајте решение. А, документи сум дала пред пет месеци, уште немам решение дека сум одбиена. За да можам да се жалим. Ја не знам, ово 5 месеци да се чека, седа доле у завод за вработување, на ноге седа, нема кај да работа, не може да ги прегледа документите. Ова, не знам, докај ќе се иде, не знам, ја ова народот више стае на граница, на смрт. Добро. Добро, ви благодарам за вашето јавување, господјо, да, ја разбирам и секако вашата изревултираност што се однесува, да и ќе отвориме на тема, реков јас неколку пати за стечајците, и ви таму ванила ќе го направиме тоа. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Добар ден на вашите гледачи. Поздрав до гледачката. Благодарам. Која е со своји зборови и нејзиното животно искуство ја открика реалноста во Македонија. А јас со своји зборови... Да, многу и... само се извинам, но... Да, ако може да зборувате малку погласно, господјо, многу слабо ве слушам. Добро, ќе се обидам. Да се чујам малце само, со секунда, дали е во ред? Ајде, повелете. Еве, вака, сега. Значи, ова што го зборуваше господјата, мислам дека се отстику од две до вашите теми кои ви се поставени денес. Темата Двавли е во Кайронос, до... Монес се враќа во Собрангето, опозицијата ќе бара гласање за недоверба на владата. Моето мислење и само моје мислење. Каква арогантија на Митковски да ни каже дека ВМРО се враќа во Собранието и опозицијата ќе бара гласање за недоверба на владата. Па ние тоа го зборуваме од првиот ден од како е оваа година овде. И што мисли дека он ќе промени, дека во меѓувреме не сме свесни што он изнаправи. Зборуваме за после конгресот од како он стана водач на партијата. Секој дневно одење во странските амбасади, во странство и после последниот скандал, би го нарекла, со протерување на рускиот амбасадор, сите здушно застана буха против Русија, кажа дека сме за НАТО и така натаму. Македонскиот граѓанин и тие што биле овци, не сакаат во секој случај. Ни очекуваме промени, но не од душени ВМРовци и ДПНевци и СДСС-ци, затоа што он ги интересира власта и сега ни прават циркуси и паради и мислам дека нас ке ни ги зашепат очите. Треба да дојде до нови избори и на тие избори оваа партија тешкота ќе ги добие гласачките за окружување и ќе ги повтори од минатите избори од многу проста причина. Абе, едноставно, со ништо не ги запреа СДС во сите овие за татковината битни прашања, како што е двојазично, договор со Бугарија и промена на име, така да од нив не се ништо друго, освен само соработка и соработка со странскиот фактор, што го правеше тоа СДС. Значи, да не се надеваат на подршка на народот, народот ќе се сврти кон други партии во кои има доверба дека ќе ги заштитат нашите интереси, а да не зборуваме за социјалата. Со однесува на втората тема, па тоа е само дел од секојдневното милие. Скандал до скандал. Јас не сум компетентен да ја оценувам книгата, не сум ја прочитала, но еве се прават скандали за се и се што се фрла прашина во очите за да се дезавуираат главните прашине. Секој дневно се ем најклучни, ем ниго овај умот одземаат. И би казала уште нешто. За викендов овие настани што се случија, зар говорат што ни се случува во татковината. Зар малку, кои се овие скандали со пљачки, со не
impotentna policija, što nemoćna građani izružati na kraj su nasilstvo. Ove se navišti na teški temi, no narod treba da jednostavno da znaje što ga očekuje. Ovije dve partije da se si skompromitira, neki zadovoljuje potrebiteljna naroda i to je to. I go dobijat na srednjite izbori. Pozdrav na sine i prijatelje. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Удиме со следниот гледач. Добар ден. Се извинувам. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Во програма сте, ве слушаме. Поздрав до емисијата и до учесниците во вашата емисија. Благодарам, повелете. И конкретно за темата. Првиот дел од темата, ВМРО ДПМН се враќа во собранието, е секако добра одлука на опозицијата, затоа што нема подобар начин да се промовира еден политички субјект, една политичка партија, а најдобро место за тоа е парламентот, каде што ќе можат со алтернативни предлози на владата да конкурираат за својата политичка позиција. Е сега што се однесува до вториот дел од темата, опозицијата ќе бара гласање за недоверба на владата. Сега логично ми се поставува прашањето дали тие во парламентот ќе бидат конструктивна опозиција или ќе бидат деструктивна опозиција. Зашто го велам ова? Затоа што Македонија сега е во клучна фаза со преговорите со Грција. Значи, се бориме да влеземе во НАТО и да го отвориме патот кон членство во Европската Унија. Ако во овој момент се бара гласање за недоверба на владата, тогаш сите напори што ги прави Република Македонија на некој начин ќе се пролонгираат или ќе патнат во вода. Тоа мислам дека не е државен интерес, затоа што фактички сите политички партии се определија за евроатланските интеграции. И сега вие, ако едноставно гоминирате тој процес, вие не само што работите на собствена штета, него и работите против државните интереси. Ја следев изјавата на председателот на ВМРО Кристијан Мицковски, дека причина за враќање на парламентот, меѓу другото, е и да се борат за интересите на граѓаните. Меѓутоа, ако се знае дека ВМРО е демохристијанска партија, а по дефиниција демохристијанските партии ги застапуваат интересите на крупниот капитал или, како што ние популарно ги нарекуваме, олигарси, тогаш малце чудно е ова како мисли да ги застапува интересите на граѓаните. Дали фактички ќе ја прифати на некој начин идеологијата и политиката на Социјалдемократскиот сојуз, кој пак по дефиниција се грижи за интересите на сиромашниот и на средниот слој, што со многу примери фактички го докажа, со кревање на минималната плата, а таа ја покачи и просечната плата. Да не должам во интерес на емисијата, оставам простор за други гледачи. Благодарам, пријатно. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав и пријатен ден. Темите денеска на кои што зборуваме, ВМРО ДПМН се враќа во собранието. Позицијата ќе бара гласање за недоверба на владата. И првата тема е поврзана секако со стихозбирката «Скандалозни содржини» во книга издадена од Агенцијата за млади и спорт. Кој е вашето размислување по однос на двете теми? Одиме со следниот гледач. Добар ден. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. На локално и на државно рамиште имаат награди. Зелено и скапано јабуко. Гниво јабуко. Обично они што се допринесуваат за животната средина го добиваат зеленото јабуко, а другите скапаното јабуко. Пред неколку години поставив едно прашање енигматично, се работеше повеќе со одржињата за Охрид, меѓутоа за жал Охриѓани ни еден не го погоди и отиде зеленото јабуко, отиде дури во Струмица. Една гостинка таде го доби.
Каскапаното го доби министерот за екологија, заради тоа што тој ја виде главата на аждејата која хара ни за Охридското езеро, меѓутоа ништо не презе за сажал и затоа го доби скапаното јавоко. Добро, господине, за што конкретно зборувате? Зборувате за ситуацијата со Охридското езеро? Да, точно, за екологијата. Да, меѓутоа тоа не се темите на кои што денеска зборуваме? Не, во врска со прашањето што го постави, го запишавте прашањето, тоа да не... Добро. Енигма ќе ја поставам сега, прашање само ќе ја поставам, а тогаш ќе да објасниме. До тогаш можда некој граѓани ќе се јави од Македонија и ќе ја погодите енигматичното прашање. Енигматичното прашање гласи вака. Преспанци и Охријани имаат една кобила стара, несамарена. Умните глави, умните под наводници се, умните глави на Охрид и Струга, односно Преспан, некаде пред 50-тина години и кладува на кобилата Самар. И е товараат ли товараат таа стенка под Самарот, а тие не осејкаат колку е таа во опасност. Е сега, прашање му е која е таа кобила осамарена за Охријани и за Преспанци. Добре. Кога ќе се постави прашање за екологија, ќе дадам објаснение. Благодарам. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Јас повторно ќе ве замолам да се задржиме на темите кои што денеска ги имаме отворено. А што се однесува до предлог темите, можете да зборувате, меѓутоа секако да дадете некој предлог за тема за која што ќе сакате да зборуваме во некоја од следните емисии, меѓутоа секако тоа да биде кратко, се со цел да можеме да оставиме простор за сите оние кои што сакаат да се јават и да зборуваат на темата. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало. Повелете. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте, ве слушаме. Голем поздрав до водителката и до емисијата. Благодарам, повелете. Јас сум стален гледач на вашата програма. Драго ми. И сакам да зборам конкретно за темата. Хајде. Зошто не чини СДСМ, чини ВМРО? ВМРО не оплачка и не остави сутер народ во тешка беда. Во тешка беда. А сега што не чини СДСМ? Тие дојдоа на празна каса, на украдено. Што да ни направат тие на кражби, бе? Како цел народ побегна? Не можат овде да живеат луѓето? И сега како тие барат отчет да владава? Кој отчет? На празна каса отчет? Тие стана тешки богаташи, кралој на држава, фараони, шоне. И сега ние како можеме со ним да му се спротиставиме? И сега треба тие тепаја, мавај, колеја, ние знаеме од кај беше тоа. Не сме ние толку глупави или прости да не знаеме што се работеше. И сега му барат ними одговорност на оваа влада. Оваа влада не тепаше, она влада тепаше порано. Сите пратеници, сите тие отвора врати што не праја. Со пистоли, што не праја. И сега овие не чинат тие чинене што не искрадо. И што не ги пуштија децата во туѓина. Ова е толку имам да кажам. Јас сум гледач кој би тоа и многу ме поздравувам. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Добар ден. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Повелете, во програма сте? Повелете, во програма сте? Ало. Добар ден, повелете. Само намалете го, ве молам, тонот на вашиот телевизор. Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вас во студиото. Благодарам, повелете. Вака за првата тема, скандалозните содржини. Тука многу интересно е, значи точно е дека се содржиниве скандалозни. Меѓутоа мене ме загрижуваат неколку работи во цела ова, во целиот овој скандал, ајде да го наречам. Ние веднаш рипаме брзо сега директорот да даде оставка и се заврши работата. Јас мислам дека не е така. Напротив, треба да видиме зошто човеков со лажно име се представил во агенцијата за да конкурира на оглас. Која му била целта негова за да направи, за да ги покаже и за да ги напише и за да ги објави баш тие песни со оваква содржина. Од друга страна, мислам дека е тоа кривично дело, јас да се представам сега со туѓо име и презиме во институција и да на име на тоа име и презиме јас да објавувам вакви збирки на песни. Тоа подлежи под кривично дело. Како второ,
Значи, тешкото што се јави на телефон, мислам кај вас го имаше на вестите, што му го дал името да се послужи на човекот кој што му бил познаник, па му рекол, ај, послужи се со моето име. Не знам колкава е и каква е таа наивност јас да дадам на некому. Мо? Ало? Повелете, ве слушаме. А, добро. Да, доцни знам... сигнал од кај вас, така што... О, не, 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 окей, окей, да, окей. Повелете. Е, не знам колко е и каква е таа наивност на дечково, за да го даде своето име на некој си познаник, кој што той, кој што ке е конкурирал заради годините на... И тоа е кривично так. дело. И сега комисијата го разгледувала. Ако комисијата го разгледува, не може комисијата да е задолжена да го разгледа, а сега да се вади и да вика не го разгледував. Па како не го разгледуваше, веднаш го подпишав, па му го дадов на директорот да го потпе полека. Значи тука се процедури, сите процедури и сите вмешани во процедурите се криви. И сите до еден да сносат одговорност. На крај, доколку се докаже дека и директорот треба тоа на агенцијава да го прегледа и да види што е и како, е, тогаш и тој да сноси одговорност. Меѓутоа, ако му се носи одлука дека е донесена ваква и таква одлука од комисијава, тој во одлуката сигурно не е цитирано што е пишувано во таа книга. Треба так. тоа убаво да се разјасни, за да видиме што, меѓутоа, одговорност мора да има. По овие прашања кои што мене ми личат дека на вистина не се логични што сега се случува со овој скандал. Јасно. За втора тема, ќе кажам вака само. Се враќа опозицијата во собранието. Во ред, нека се враќа. Доколку се враќа да биде конструктивна опозиција, тогаш е во ред. Значи да ги представува своите ставови и гледишта по закони кои што ќе се носат таму, одлуки кои што ќе се носат таму, да учествува конструктивно во дискусиите, да укажува на некои неправилности, тоа е вистинска опозиција во една демократска земја. Меѓутоа, настапот прв на шефот, како што тие го нарекуваат, е многу симптоматичен. Тој вика вака, првиот чекор што ќе го направиме, ќе поднесеме сега интерпелација за владата. Во ред ќе поднесете интерпелација и тоа е ваше право. Меѓутоа, дали сега треба повторно да се сомневаме дека сега одите со чекор кој што повторно ќе го блокира собранието со работа? И уште барате и писмени гаранции за да тоа не може тоа оспорување ваше, И таа намера за блокада да не може понатаму да се тргне за да не може собранието добро да проработи. А од друга страна велите дека сите закони кои што се реформски се скоро донесени, ќе се гласаат и многу од забелешките на опозицијата се земени во обзир и применети си во тие закони. Ставени се. И сега што сакате вие? Да ве слуша позицијата, да ви ги става вашите забелешки во законите, меѓутоа кога ќе се вратите во собрание, да блокирате. Вие не сте права опозиција. Тоа ми заличува на раководството кое што се смени од прво од на ВМРО ДПМНЕ, така да мислам дека ако се продолжи со оваков начин на работа, линијата на ДПМНЕ е јасна, си продолжува по своите ставки, кои што ги има зацртано уште од времето на Никола, и таква опозиција е страшно деструктивна во овие клучни моменти за државата, каде што сега се носат огромни, огромни клучни решенија за нашето идно понатамошно действување како држава во глобалниот свет и во Европа. Добре. Ви благодарам на вниманието и посакувам се. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Имајте убав ден. Впрочем, да, ете, отворивте доста интересни прашања што се однесува до првата тема, до скандалозната содржина во збирката поезија, која што е издадена од Агенцијата за млади и спорт, која е вашето секако размислување на останатите гледачи, секако тука, како што рековте, мора да се носи одговорност, чиф е пропустот и како успеале да се направи еден таков пропуст и такви поезии, такви поеми да излезат и да се издадат, бидејќи на вистина, аз колко што имав можност да ги прочитам, на вистина се морам да кажам скандалозни, вознемирувачки, затоа што содржината на вистина не е за да се чите, да се прочита во целата јавност. Не би сакала да коментирам и не би сакала да ги прочитам, бидејќи на вистина се вулгарни, мене на вистина не ми е пријатно да ги читам во една ваква емисија тие две поеми. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете.
Дали имаме гледач на линија? Во програма ли сам? Повелете. Ало? Во програма сте, повелете. Знаеш што да кажа, овие реформи, овие много филозофи. Е, ој сега пред мене што се јави тука. Кои реформи се донесат овдека? Кои реформи донесени? Бе? Име да се смени, закон двојазичност, тоа ли се реформи? Бе? Какви реформи се донесат тука? Срамота. И подржава, и се на сила се носи, све се прави тие циркуси тука. Реформи донесени. Кои реформи се донесени? Бе? Какви реформи? Дали судство? Еве ти за денар човека го казнат само 13.000. Срамота. Реформи донеле. Какви реформи донесени? Добро, добро, господине, ако сакате да зборувате на темите, повелете. Добро, одиме со следниот. Да, ви благодарам за вашето јавување, одиме со следниот гледач, ве замолувам, повторно ќе ве замолам сите кои што сакате да се јавите, да се задржите на темите, тие се правилата, за да не бидам принудена да ви исклучам од емисијата. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало. Повелете. Ало, добар ден. Повелете. Евака, се... Ве слушаме, повелете. Да. Евака, јас да појаснам малце околу првата тема. Ајде. Со политика многу не се бавам. Добро. Бидејќи јас сум член на Друштво на писатели. И одлично. Три години за ред бев еднаш и председател, и, а два пати член на истава оваа комисија од што го распишува огласот. Добро. И, одлично, значи компетентен човек имаме кој што може да зборува. Да на гледачите да им стане малку појасно, еве накусо да ви разјаснам како Ајд. Иде тој преглед на тие текстови. Повелете. За збирката на поезија што Агенцијата за млади спорт издава, нели? Вака. Значи, се распишува огласот, на тој оглас конкурираат ширум Македонија со под шифра се. Mm-hmm. Под шифра се овај учесниците се со шифри, така. И сега, ние сите тројца од комисијата посебно ги земаме сите текстови. Mm-hmm. И од ними може да има 50, 100, не е битно колку, оделуваме, нели, јас прво ги земам текстовите и оделувам кои песни влагаат во потесниот избор за трите награди. Mm-hmm. Потоа оди во вториот член на комисијата, каде што тој истото го прави, mm-hmm. и третиот, и потоа сите се состануваме и од предложените песни ги избираме трите најдобри, да кратам, нели? Добре. Така, ги избираме трите најдобри за прва, втора, трета, гледаме тоа да биде едногласно. Добре. Веднаш ги анулираме оние, кога би ни дошло нас, текстови со вакве, ние тие текстови би ги тргнале, би ги шкртнале и би ги тргнале, значи, како за во корпа да идат, меѓутоа не во корпа, ќе ги вратиме назад во Агенцијата за млади спорт, со напомена за тие што ја организираат збирката, сега директорот тука може на крај да е збирката да е провери од која таа ќе се направи, пред да се направи, мислам, која текстот ќе дојде, бидејќи вообичаено сите текстови добиени влага во книгата. Тоа е еден една сатисфакција на младите поети за и понатака да пишат, знаете, значи, сите текстови кои што стигаат, всушност се објавуваат. Да, Агенција за млади и спорт си има тамо панивна друга комисија, не разбирате, други не мора да биде комисија, меѓутоа други кои што се бават со таа проблематика. Mm-hmm. Така? Да. Добро. И сега, што прават тие? Тие сите текстови ги внесуваат во книгите, меѓутоа ние овие би ги прешкртнале со напомена дека тие не се за во книга. Ако и покрај тоа тие ги објават тие текстови, значи јас мислам дека најголемиот проблем е што комисијата не алудирала на некој, не потенцирала дека они може не ги прегледала овие текстови, они најшле, не знам како работела, меѓутоа начинот на работа е тој. Они требале да ги тргнат, не може овие текстови да влезат во книга, така ли? Да. И тие и да ги превиделе, овие што ги прават книгите сега, што ја прават книгата, таа нивна комисија од млади и спор, не може да биде комисија, тоа може да биде два тројца референти, ме разбирате таму. И кои што ја прават книгата, ја дават на печатење, тогаш тие требале да ги истргаат тие песни. Mm-hmm. Не разбирате. Разбирам, и да. На крај, од кога книгата ќе се направи концепт, книгата треба да се на
директорот, што е, така ли, Каевски, како се вика, јас со политика не се бавам, треба и тој накрај да е разгледа на некој начин, меѓутоа може тој бил наслужен пад, може од некој други овај може за него оправдани причини, меѓутоа така иде тоа печатење на книга. Значи, прво комисијата требало да ги тргне, ако комисијата не ги прегледала, тога шта е во Млади и спорт тие текстовите што ги оти која се прави книга, а ако и тоа не го направиле, тога ше рецензентот на книгата. Во самата печатница таму кај што се печати, не разбира рецензент, Ясно. Книгата има рецензент. Така значи, ли? Како и дај, да е, из неколку филтри мора да помине додека да стигне до печатење. Да. Мене ми се чини дека ова е оти се уште од претходната власт, мада не се бавам, меѓутоа одамна јас би ја нареков помалку криминогена, од претходната власт се уште има некој тамо што ова мислам дека дури по мене е намерно направено за да се оцрни на некој начин сегашното раководство на Агенцијата за млади и спорт. Треба да се најдат тие тамо што ги убациле тие текстови во оваа книга. Ме разбирате? Да, разбирам, во самото а тоа мислам дека се клучи од некако од претходната власт. Так, добро. Е така, наку се тоа. А за политиката тема не ми политика да. Многу не се бавам, поезијата мој факт и ја мојата поезија со гитара ја пратаме. Така. Ви благодарам за вашето јавување, ви благодарам што се јавивте во емисија и ве да објасните, бидејќи од своје лично искуство, рековте дека сте биле во комисија и знаете како се работи всушност. Ви благодарам за вашето објаснување, чисто на вистина многу значи кога ќе се објаснат некои работи, затоа што на вистина кривицата се префрлаат едни на други ја префрлаат. Во секој случај, а меѓутоа навистина е скандалозно за да се направи еден ваков пропуст. Пропустот е факт е дека е некаде направен, меѓутоа ете сима лица кои што ќе се позанимаваат со оваа проблематика, па се надевам дека ќе откријат каде е направен овој пропуст, затоа што и во иднина се надевам дека нема да излезат вакви дела каде што ќе се одржат во кој што ќе бидат содржани вакви поезии или вакви текстови. Се со цел, секако нормално, може би ова е ни е добро и за да ги отвориме и повеќе очите, да видиме што конкретно луѓето испраќаат и да бидеме повнимателни во иднина, односно конкретните институции да бидат повнимателни. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Гледачка од Скопје. Повелете. Јас би рекла вака. Се што се прави во обштетово, дали е од ова власи дата власт, говори само за тоа дека се оди по линија на форма, а не на суштина. Се формираат комисии, тела и така натаму, било за што. Меѓутоа, се е тоа, ако знаеме дека секое тело се финансира, се по линија на материјалното оди, а не на суштинското. Значи, тие ги интересира само да бидат во некаква комисија, да земат дали дневница, дали како ги плаќа, тоа не е моја работа, меѓутоа знам дека се плаќа. И битно е они да се платени, а за тоа што се платени, дали треба да го протресат убаво или само формално, говори, еве, резултатите говорат за тоа. Значи, обштеството му треба еден генерален ремонт од корен, да кажам, до врв. Значи, не може овака цел свет ни се сме. На што спаднахме? На што спаднахме во нашата држава? Значи, вакви работи да се дешава, тоа е, значи, катастрофа. Можам да кажам дека не само во книжевност, на сите полиња, значи, е катастрофално. Се се оди само на... Толку е се површно, значи, невозможно живење од голема површност во земјава веќе. Не знам како да се изразам дури. Толку за оваа тема. За другава тема, ќе кажам дека практика на ВМРО, за мене не е ВМРО, што кој е ДПМН, е да бидат во
konstantna predizborna kampanja, da kažem. I se, mislim, ovo što go nasledi Grujevski, odi po ta linija. Samo produžena raka je na Grujevski. Ništo suštinski ne se smenilo tamo i nema da se smeni. Neka bide i impeachment i što saka neka pravat, a ja ću im kažem od moja gledna točka deka, ako narodot pamti, a bi trebalo da pamti, nikogaš nema da dojdat poveke na vlast. Ni tija, a ni ovije što ne gi prodavat ova državnite obeležja. Zašto? Zaradi toga što eve, znajme deka je demohristijanska partija, deka je to zbirština na oligarsi i oni što dojdoa, što ne bea oligarsi, što bea uličari, vlegoa so taja namena i go maftaa narodov za da sanat oligarsi. A svega ovije što produžuvat, što ne uspeali da se nafatirat, znači odat po ta linija da pošto poto da dobijat povtorno za da se, za da go dosolovat narodot. Narodot je totalno solovan. Međutoa mu zema sve što imaše, znači da kažem vaka slikovito potpernica. A sega da mu je zemati dušata. E sega ako narodot ne pamti, neka glasa za njih. A ovija pa već beja dva pati na vlast, gdje prodava ova našite obeležja državni, sega gi doprodavaat, tako da i tija nema čansi. Od moja gledna točka, ja sam penzionerka i go kažem to so gordost, a ne so sram. Sakam da kažem deka najmnogobrojni se vo opštestvovo, žal mi je što je tako, bi sakala da je obratno, penzionerite. Međutom, ako vas me veke dotuka dojdeni, penzionerite da se oformat kako vo Hrvatska što napravija svoja partija i nikoj da ne gi mafta da glasaat za njih. Da gi potplaćaat, da gi organiziraat, a so šu gi potplaćaat i organiziraat bilo koja partija da je. So parite od opštestvoto, šo praveše vam rog? Da, vozeše, da. So autobusi, so sendviči i se to toa, so državni pari, a koji se državnite pari? Našite pari. Da. Znači, penzionerite da se oformat svoja partija i da ova, ima čansi da si, da dobijat pretenici, pa vo sobranije da se borat za našite prava. A ne vaka da gi mafta da jedna partija, da je druga partija i posle, a koga će dojdat na vlast, posledna rupa na svirajkata, kada se izrazam, se penzionerite. I site protiv penzionerite. A pa sada se ma ne gi stava ni, uopšte ni na pamet. I prethodnite isto. 2020 će dobijete toliko, 5%, a kako će preživjeti do 2020? To nikogo ne go interesira. Zato pamet vo glava na vreme, da ne može nikoj da ne mafta. Ili generalen bojkot na izborite, zašto dosta više, jednata partija dojdi na vlast, ovija vaka on je naka, pa tije dojdi na vlast kao da ne postoja drugi luge. I što založnici sme site luge održava na dve partije, pa dosta je veke, dosta je. Vi blagodaram, prijatno. Vi blagodaram i vam za vaše, to je vuvanje, imajte ubav den. Dobar den, povelite. Alo. Dobar den. Dobar den, ako sam ja svoj emisija. Вие сте во програма, повелет. ДПМН се враќа во собрание како и секогаш крадецот се враќа на местото на злосторот. Така да и тие, сакале или не сакале, мора да се вратат. Најболното е тоа што они кажуваат дека се единствени, меѓутоа не се единствени, поделени се, не ме земајте за збор, сега дали на 8-9 пратенички групи, така натаму како се делеа. Јас не сум партијат, не сум ни за едни, ни за други, меѓутоа, сакам да ја кажам вистината. Така да, кога ќе се вратат, они мора да излезат со нешто, да кажат нешто. Е, тоа е тоа што го кажуваат. Сега ќе барат интерпелации, пак ќе дојде до тоа да се блокира собранието и така натаму, и така натаму. Така да, околу тоа, таа е долга и широка, мислам, тука политиката е
длабоко во, во корените на државата и она е присутна секаде, значи и во судство, и во... И во ево чак господинот пред господјата влезена е чак и во Сдруженијето на писателите. Он нешто кажува, ама го кажува околу-околу, па како го вика тоа, таа пословицата како е има, значи не е коректен, не кажува она што треба да каже, како писател, како сдружение, како човек кој го работел тоа и така натаму. Значи, нема, нема место за лажење на народот. Народот е излажан 99,99%. Тој 0,1% во ова ситуација не значи ништо. Што се однесува до содржината на книгите, ние можеме да го кривиме секого и да кажеме дека, ево јас ќе кажам да речеме дека вие сте криви, добре, новинарите. Меѓутоа, вие немате вина у тоа ништо. Вината е оној кој го ставил парафот последен. Значи, тој последниот, зашто е он платен? Значи, он е платен за тоа. Он е платен кога го става парафот да мисли со главата каде го става парафот. Не прочитав, не видов, не... Тоа... Не мора он да прочита и да види. Не мора он да прочита и да види. Меѓутоа, ние сме сведоци на тоа дека во сите институции постојат подпароли, постојат советници, постојат не знам колку луѓе кои работат за тој директор или за тој министер или, или да јас... не нагаѓам. Јас мислам дека за вас не работи никој, нели? Да. Вие работите директно. Так. Меѓутоа, за нив, од премиерот, па на натаму, за секого работат луѓе у позадина. Не морал директорот да го види тоа. Тоа морал да, можам да го види некој друг. Меѓутоа, тоа, тие, тие, тоа пишување, мислам, тоа е нонсенс. Так. Ви благодарам, имајте убави пријатели. Ви благодарам и вам за вашето јавување, убав ден. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па за книгите мене ми е скроз неразбирливо. Еден напишал, другиот препишал, па подпишал. Тоа е навистина едно бунило, едно, како да кажам, несериозна работа и тоа луѓе кои што себе си се нарекуваат интелектуалци, едноставно крадат трудови еден од друг, подпишуваат. Не знам, не можам скроз да го разберам точно тоа, така да не можам премногу да коментирам. Најмногу би коментирал за враќањето на опозицијата во парламентот. Повелете. Па добра работа е да се врати. Меѓутоа, не е како што беше порано. Мислам 10 групи. Па меѓу себе да си играт пинг-понг. Реплика на реплика, теза на теза, па теза на реплика, па што ти ја знам. Него едноставно да бидат вистински, ете, имат на чело и на вистина салам образован човек, кој што не е професор на факултет, але то барата со математика, така да рачуницата му е, има нешто повеќе од рачун завршено, така да мислам и доста образован, не е само нешто повеќе, да не го навредам, навистина е квалитетен човек, меѓутоа е идеологија, идеологија, тој застапува една идеологија, а сега начинот на кој што ќе работи, не дај Боже да работи како што работе претходно кога беа во парламентот. Значи да се играт пинг-понг натре и народот да зее во екраните и да се чуди што го снашло. Една теза да ја разработуват, да ја джвакат и што ти ја знам, не знам колку денови да ја обработуват и да не иде до никакво решение. Ми се чини се опозицијата, моменталната опозиција, баш ако сака да биде позитивна, би требало да биде конструктивна и да работи навистина за народот. Ако се прогласува себе си за некаква народна и државотворна, не, меѓутоа државна партија, мислам, партија на ова држава, тогаш би требало да биде посериозна, а не како што беше порано.
Толку од мене не би имал што повеќе да кажам. Ви благодарам за вашето јавување. Скандалузни содржини во книга издадена од Агенцијата за млади и спорт е првата тема на која што денеска зборуваме. Одиме со следниот гледач. Добар ден, повелете. Ало? Повелете, во програма сте. Имам едно прашање до вас, не знам дали директно може да ми одговорите. Дали вие ја прочитате збирката на поезија за млади и спорт? Да, ги прочитав двете, не можам да кажам дека целата ја прочитав, не, меѓутоа ги прочитав двете песни кои што се издадени од... Не можете тема вие да поставите за тоа, ако не сте ја прочитале. Еве, јас, како гледач, што немам обврска да ја прочитам, ја прочитав пола од тоа и најдов таму содржина која, на која ВМРО ДПМН со право реагира затоа што води сметка за националното и традицијата во семејството. Има содржина која е полово определена што е сега, нели ние толерираме ова и она. Меѓутоа за натаму не знам. Но мене многу ми е жал што не можете да дадете ваша критика за тоа, а гледачите, ако не ја прочитале, на памет да критикуваат или дадат своји судеси. А вие успеавте да ја прочитате целата? Не, не, јас ви кажам дека не успеав. Јас сум читател, а вие сте уредник. Значи, вие треба се да ја прочитате цела, па да ја поставите на дневен ред како тема. Тоа е ваш пропуст и како уредник ве молам друг пат да не ви се случи ни ниту на еден. Затоа што јас сакам, да, затоа што јас сум работела во таа бранша и знам како иде. Книгата си е издадена, како што е издадена. Но битоа, не тој да ми кажува како што треба пропусти ова... ова. Дали вие ги прочитавте двете поезии кои што се издадени во таа книга, господја? Двете поезии? Да. Значи, во збирката има две песни кои што се издадени од еден ист автор. Дали вие ги прочитавте тие две поеми? Не знам за кој автор се работи. Јас веќе една имам за Белеска, а за другиот дел, ви реков, го немам прочитано и не знам за тоа. Не знам. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Ви благодарам што се јавивте и што дадовте критика до нас, затоа што ние не сме ја прочитале, конкретно јас не сум ја прочитала оваа збирка на поезија, меѓутоа, да, не успеавме, ја немам моментално таа збирка и не успеав да ја прочитам, меѓутоа доволно ми е да ги прочитам тие две поеми кои што се на вистина скандалозни и кои што не смееме ние во ниеден случај да ги објавиме, ниту пак јас да ги прочитам. Прво, како јавна личност ми е непријатно да читам такво нешто во емисија во живо. А како второ, на вистина се толку вулгарни песните што можеме и да добиеме и казна од агенцијата, бидејќи на вистина такво нешто не смееме да читаме. Ги имате конкретно двете поеми, можете да ги најдете на интернет. Ова вчера и денеска кружат на социјалните мрежи или пак ете, можете да на пребарувачот да проверите и ќе ги најдете конкретно двете поеми кои што се скандалозни, кои што се подпишани со автор кој што самиот дечко јавно изјави дека воопшто не ги напишал тој, туку дека зад овие две поеми стои сосема друго лице кое што подосна и тој се јави да каже дека е поезијата е негова. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартинче. Убава недела, убаво си го водиш емисијата, прекрасно, се си уред, нема теми прекрасни. Мислим, се си иде одред, во тек па ќе кажем, еве, насловот, да не се правимо многу сите паметни, но јас слушајќи гледачите за таа господја пензионерка, толку убаво кажа, секоја чест. Овие партии толку не заморија, еве овие ќе улегнат и скочат, они не требаше ни уопште да... по наше, како ние што гледамо више, ние бемо по 40 години, секва по 60 и кусур, ние ги наубаво знаемо работите, овие младите да не нападат нас пензионерите. Од овие партии више ни е стварно преко глава. Толку не упропастијат и деца, и нас, и куќи, и више стварно не можемо да дишамо. Да са паметни, немаше ни да искачат од... Нека ме нападат, зборила сам, не сам знала да зборим, баш ме брига ја да си кажем што сам видела, што сам чула, што сам свидок, и ја нешто разбирам, и ја нешто патим, и мене некој може да ме малтретирал, да ми е
да вал тамо да гласам да ме е возил. Ние наубаво го знаеме о пензионерите, но право рече господјата да не останат нас пензионерите на мира, да не не више малтретират, пошто што не останало нешто од овај, мислим, живот да си поживееме. Со 40 и кусур години на нас не е све одбивано. Ние сме работили у 300 фирми, да се затвари по друга, па не докараа дури и улици да чистиме, само децата да ни бидат турет. И што е овој сега? Они си имат, да ни пуни джеповите. Како ќе искочат? Они у почеток, овие правија такви циркуси. И овие са кистите. Па седете таму, договорете се, што има вие, ја да вземам пари, ке си седим дома, ке ка баш ме брига. Еве, некој легат по затвори, некој отпуштат од работа. А они што прават? Изиграват се со народот. Па дај више пут, нека се освестат, нека улегнат таму, нека се договорат и нека овај Македонија, пак ќе речем, да појде овај народ да не пати. Добро. Дали имате да кажете нешто за тимите? Поздрав и се на убава, Мартина. Добро, ви благодарам за вашето јавување, имајте убав ден. Уште еднаш ете апелирам да се задржите на темите на кои што денеска зборуваме, за да можеме секако сите да, кои што сака да сева да ги приклучиме и за да не бидам принудена да ви, да ви исклучам. Одиме со следниот гледач, добар ден. Добар ден, Мартина. Повелете. Гледачкова Поланко, че го не промашите мој денеска. Повелете. Ви сакал да кажам за, вчерашниот скандал. Добро. Ова не дозволива во демократска држава ова да се случи на државна агенција што располага со бајаѓи големи средства. Дарко Каевски вчера кажа дека не бил виновен ништо. И па не знам дали не бил виновен, а тој го подпишал налогот да си издаде книгата. Со државни пари, потрошил многу пари, сега од сите пари што се потрошени за овие 5000 примероци, треба они да се ги платат од нивни джебови. А он повеќе не може да стане директор на агенцијата за спорт и младеж. Треба да го смени владата него. Не може овакви незолични содржини да дојат во дневни вести и да ги читат и дечиња мали. Еве на Facebook може секој да ги најде сега да ги прочита. Да. Тоа е срамотно и скандалозно. Добро. А што за враќањето на ВМРО да помане у парламент, треба ВМРО да се врати у парламент и да биде коректор на власта. Бидејќи оваа власт доведе 10 месеца напред катастрофални потези и ВМРО треба да биде таму. Напред уште некоја пофатална грешка. Добро. Бидејќи оно ден од ден идат од грешка во грешка. Толку. Поздрав. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Поздрав за емисијата. Благодарам, повелете. Што се пресува до овие скандалозни работи што се случуваат, прво и основно, треба да си поднесе оставка. Министерот за млади негов е голем пропуст, а сето тоа е ВМР. Тие знаат како да спинуват, како да прават такви работи, тоа он е, за тоа треба да се одговара. Што се однесува до враќање на ВМО. Оплата зимат, 1000 евра не е еден. Тие секој ден се тука и патни трошки, натаму нашите пари ги трошат, меѓутоа ништо не работат. Тие не работели ни порано, меѓутоа има работи кои мора да бидат у собрание. Мислам дека ако се надвор, подобро прават. И внатре да се надвор, да се они се заборавени од народот. Нека имат утре избори, 100% нема да имат пет пратика. Веќе народот знае што прави, што правеле и што не очекува ако би се врати. Меѓутоа, народот е свесен, знае што прави и слободно нека се вратат, нека да бар да функционира собранието, ако може да реформите понатака што треба да се носат, што се неопходни за народов, за понатака да функционираме како општество. Добро. Благодарам. Ви благодарам вам за вашето јавување. ВМРО ДПМН се враќа во собранието, позицијата ќе бара гласање за недоверба на владата е втората тема на која што денеска зборуваме. Да, немаме уште многу време до крајот на денешното издание на емисијата во ТЕК. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Здраво, Мартина. Добар ден, повелете. Тешко се добива. Пред се да кажам дека да поведе уште една линија, не е лошо. Добро. Значи, годишно три пати добивам.
Da, dobro. Na sve se obidi dobiva. Znači, ti mi dozvoriš malo kologa. Ajde, povedam. Ja bih sagao da ne vodat ženski. Ključnite ministarske mesta i pozicije da vidat ženski. Živim tu. Zašto? Minimum dve deca. Znači, site ključni mesta da ih vata ženi. Dobro, zašto? Drugo. Opozicija da se vraća. Mora se vrati. Rabotno mesto mu je. Mora da bidi na rabotno mesto. Ako saka se neka pravi, ama na rabotno mesto ne smi da nema opravdanje mora da ima, bolovanje mora da ima. Ne može inako. Drugo, što ova agencija za mladi sport, ajde, neka ne se valat. Jedna godina se na vlast, glasavme za njih, da ги чистат финансиските криминали. Најлошото нешто во секоја држава, кој ќе се направи финансиски криминал од страна на државата, ако не се расчисти, нема држава, се растура. Значи, мора се расчисти. Не ДПМН, некој било, има и сигурно, значи, пошто не се расчистува, прав и Бранко предходно, Лјупчо Георгиевски, Киро Глигоров компанија, ај се починате, да речем и Трајковски. Значи, сите правеле криминали, пошто не расчистуват. Нека расчистат и ќе се полнота клопчето назад. Значи, нема... Ако не расчистат, за велики криминал. Секаде јас отворам, секој ден, на... секаде отворам, таја тема отворам. Работам години со пари со луѓе. Значи, тоа е најопасното нешто. Па и секој вака вели. Името во втор план ни е мене сега. Мене парите кои ми ги задоја, нашите пари, моите пари, вашите пари, кои не ги решито, станао газда од ништо. Например, ето вас спомнам, Камчев. Во Битола све е купен од некој. А овие странски ги критиковат, странските фирми. Јас не знам дека Кромбер Шуберт работува, некој ми ја 7 000, ето, 7 нека ви. Јас мислам 1500 до 2000. Јас мислам дека е РЕК, најгорен работодавач. Не, Кромбер Шуберт. На синот му сега два пати не сака да работи. Јас нормално имам сега. Дете, ти се јавија. Втори пат ги одби, јас имам факултет. Не, јас имам факултет, нема да работам таква работа. Од мене нема да добива повеќе пати. Нормално. Значи, никој странец не иди ако треба да исплаќа плата, да речем 400-500 евра минимална. Не иди, ќе оди понатаму. Србите што му рекоја на секоја фирма што е тука. Тоа знаете, ако ви одговара, можем од Македонија пополно да ви дајме. Ама се некој си има, тука е Кромбер Чуберт, мислам ќе остане во Битола. Добро. Почна веќе да се задоволни некој вработен. Од 18, некни еден се видовме, вели, че 19.000 вели ги земам сега. Не е лошо. Имаш услови за работа, све, мислам, има работа, нормално. Како сака, што мислат во Запад не се работи? По голема плата, по големи давачки. Значи, 18.000. Ако има редовна плата, како ќе има редовна плата, тоа е топ. Добро. Како сакаш да имаш. И нема тука ни партиска, ни никаква, да речем, некој да се јави. Си има отворено. Во Битола многу пати ќе има на площад брошури делат и кој сака може да се пријави. Да, добро. Нити го исклучуваат не... Значи, Мартина, воведете уште една линија. Добро, ќе им кажам, ќе им принесам на... Сугестијата, што ќе ти ја кажем уште една сугестија. Ајде. Прихватија. Значи, некој, пошто тешко се добива, прифати му и вон темата да оди, нека биде Хајд парк во права смисла. Прифати. Ти си жена, те личи, Огнен, мислам, нека уредува, али ти да бидиш во сите емисии, во 24 месеци подобре. Поздрав. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Што се однесува до темите, мораме да ограничиме од таа причина што навистина има гледачи кои што сакаат да зборуваат новие теми и не можат секогаш да се јават. Ете, како што рековте и вие, дека неколку пати до сега сте се обиделе да се јавите, меѓутоа не сте успеле да добиете од причина што навистина се јавуваат и зборуваат на други теми. Кога би се насочиле конкретно на овие две теми, тогаш би имале поголема шанса да се јавите, затоа што не сите, верувам дека не сите сакаат и имаат толку многу да кажат во однос на овие теми, па се пократки. Кога се подолги, подолго, потешко се добива. Од таа причина ограничуваме на две теми, на кои што е до мене, што се однесува до мене, јас навистина би ви дозволила да зборувате на теми кои што вие сакате да ги отворите.
Но имаме еден ден во неделата кога правиме, да речеме, една селекција на оние теми кои што се најмногу коментирани во текот на неделата, па тогаш се прави избор поголем на што сакаат гледачите да зборуваат. Ете, ке имаме во текот и на оваа недела, верувам, можност да отвориме и слободна тема каде што ќе можете да зборувате на тоа што сметате дека е важно да се напомене, а прифаќам и секако и предлог теми од вас кои што сакате да ги видите, да ги слушнете, на кои што сакате да коментирате и вие да слушнете размислување од останатите гледачи. Од таа причина не можам да дозволам сите да зборуваат на теми кои што сакаат тие моментално да говорат. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден, Мартина. Повелете. Ева, га сега на крај сте на програмата. Предложила тема за стечајците. Во завод викаат дека ги офаќат до 95-та до 97-та. Не знам кои луѓе офаќат, тие се од 95-та до 97-та година? Што да, работеле? Така нешто, добивам информација. Тие се изумрени луѓе. Немат со тој закон кого да офатам. Него ве молам, дајте сите луѓе што се дома, без разлика. Дали е стечајец или технолошки вишок. Жени на 52 години старост и на 25 години стаж, да ги офатат сите, нека не се играат со нас. Не можеме да стоиме ние во завод. Не обавестуваат ништо, ни писмено, ни телефонски, мора да одиме секој ден. Отворете ова болна тема, ве молам. Да, реков, ке отворам се ви предходен на гледачка исто за стечајците. Да, слушав и стварно е ова си играат со нас. Да, ние реков, ова ни дела, возрастни луѓе, изработени луѓе. Нека не бара 95-97, немат останата од тие луѓе. Народ, колку му да исплатат, кому да дадат, него сите луѓе што има толку стаж и толку години старост да се офатат со овој закон, без разлика дали се стечејци, дали се технолошки вишок или како. Ви благодарам. Опростате, Мартина, љубезни сте ме, сослушавте пријатно. Ви благодарам за вашето јавување. Добро. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Во програма сум, така. Во програма сте, повелете. Не, професионално, во живот и на било која телевизија, значи, се чудам на народов. Кога последен пат ќе свати или за секогаш дека се што ни се случува е со наш амин. А ова, скандалозни содржини во книгата, кои ги вие ги пишувате така прашањата, темите? Добро. Не, дали вие ги пишувате? Во консултација, па, да. Не знам. Е, вака. Јас само тука една замерка. Ајде. Дали може да биде скандалозна содржината во книгата, а вистината што е напишена во книгата и што е во пракса направена и во суштина, таа не е скандалозна. Има судир. Добро. Тоа што е напишано, тоа се случило. Е, сега, бидејќи е напишано, е скандалозно. А добро, што се случило не е скандалозно. Смешно. Предносни се гледа, сите знаеме што ни се случува. Малку погласно, да, реже, ако може да пуштите. Да, ви благодарам. Значи, повелите, да престанеме решението за нашите проблеми. Менјање на влада на секој два месеца кој е потребно. Бројка од народ искачање најмалце 200.000, која сака нека е влада, ќе си замени. Добро. А со 5.000 луѓе, со 10.000, ништо не прави. На два месеца да минуваме влада, тоа е, ми се чини премногу. Ама, ако заслужува некој, многу му се два месеца. Добро. Ако заслужи за една недела, бе, народ става, народ менја. Так. Ама не менја народ влада преку овие теми на емисии. Се знае како се менја влада. Да, добро. Така да си сватиме дека се што ни се случува е со наш амин. Тоа сакам да го кажам. Да, ве сватив. Добро, имаме ли време за уште еден гледач? Ајде. Добар ден. Ке вклучиме уште еден гледач, накратко, бидејќи немаме време до крајот на емисијата. Добар ден. Дали имаме гледач на линија? Добро. Во ред, тука некаде дојдовме до крајот на денешното издание на емисијата Во тек.
Јас би сакала секако да ви се заблагодарам на сите гледачи кои што редовно не следите, сите кои што редовно се јавувате да коментирате на темите кои што ги поставуваме секојдневно. Што се однесувајте, повторно ќе споменам и за стечајците, ќе отвориме тема недалава за нив, ќе отворам и еден ден слободна тема, каде што ќе можете да зборувате за сите оние проблематики кои што ве мачат, за сите оние теми на кои што сметате дека треба да се прокоментира и секако да се слушне размислувањето на останатите гледачи, меѓутоа ете и покрај тоа што има доста гледачи кои што сакаат да зборуваат секојдневно на повеќе теми, јас ја кажав причината поради која што навистина не можеме да го направиме тоа, затоа се ограничуваме на 2 до 3 теми дневно во оваа емисија, се со цел секако да можеме да го слушнеме мислењето конкретно на тие теми. Бидејќи знаете, доколку имаме тема слободна секојдневно, не можеме никако да се насочиме и се создава, така да речам, ете, грубо ќе се изразаме, хаос. Тука би сакала да ви се заблагодарам за вашето внимание. Во 14 часот погледнете ги најновите информации од Македонија и од светот, а со мене повторно се гледате утре во истото време од 11 па се до кај 14 часот. Ви благодарам за вашето внимание и имајте убав и пријатен ден. До гледање.